влијанието на американците кон албанците во Македонија секогаш било во позитивен аспект. Немој некој да мисли дека тоа нас не годи во одредени моменти кога требаше да се кажува не, кога требаше да се прави примирие, кога требаше да се проговара, секогаш влијанието беше да Македонија успе, да Македонија да не влегува во подлабоки конфликти етнички, затоа што многу е важно ова да го кажеме. Македонија единствена, изузев Словенија и Хрватска, е што се спаси од тие крвопроливања. 2001 беше еден инцидент што ни се случи, но сепак успеевме да го менаджираме со многу малку последици. И не сакам погрешно ни јавноста, ни граѓаните да развеат, поготово македонците, од влијанието на американците кон политичките партии на албанците или лидерите, е против Македонија. Секогаш влијанието беше во позитивен аспект и за Македонија. Во таа смисла, на кој начин ќе влијае прво изборот на Албин Курти, што е нерадикална некоја промена, но е нов ветер во албанската политика генерално во регионот. Нова сила, нов дух, ако може така да кажам. Дали тие случувања и промени таму ќе имаат влијание во Македонија? Не. Не верувам за тоа што политичката реалност на албанците во Македонија е сосема поинаква од политичката реалност на албанците во Косово. Ако сакате и понатаму да одиме, и сосема поинаква е политичката реалност на Албанија од Косово. Мислам дека више помина времето и на политичките лидери на албанците, па и на нивните конкуренти, дали се тие Срби, Македонци или други, кои имаше големо заплашување или таква ситуација што сите смеа да сите чека од тие албанците во одреден момент се одлуча да бидат сите во една држава и Тирана ќе има патерналистички однос кон албанците во Македонија или Косово и така натаму. Не. Тој процес е завршен. Командант или шеф на процесот, политичкиот процес на албанците е НАТО, Соединените Американски држави и Европската Унија. Со ова сакам да кажам оти ништо нема да зависи кај албанците во Македонија од Еди Рама или од Албин Курти или некој функционер во Албанија. Одредени се позициите и задачите. Сите си ги имаме нашите позиции, нашите задачи. Албанија више членка на НАТО. Чека момент да отвори преговори или да одреди датум. Исто така и Македонија е членка на НАТО. И мислам дека зад себе ги оставивме тие романтични или како да ги нарекувам, фолклорни идеи од сепак